одредени луѓе од ВМРО кои што ние мислевме дека се главните организатори на 27 април, а тоа се Сашо Мијалков, Муковски, Никола Тодоров и одредени ликови кои што за нас беа негативни ликови во ВМРО-ДПМНЕ, тие поминаа, веќе јавно се знае дека се дел од СДСМ и помагаат на СДСМ на големо. Во каква кампања? Јас мислам дека тие ликови не се ни секој граѓанин на Добро, не ви е криво вака кога ги гледате овие снимки, на пример? Апсолутно. Не на мене дека ми е криво, на секој граѓанин, се надевам, на Македонија, тие се сигурно одредени на кои што ќе им даде наредба Мијалков и ќе си одат кај ќе им каже, кој што ги држи. Мијалков е СДС сега. Така сакате да кажете? Прашајте, еве, направете една анкета, прашајте граѓани во Македонија со кого е поблизок Сашо Мијалков. Дали е во ВМРО? Ја колку што знам веќе не е исклучен како член на ВМРО. Исклучија него. Го исклучија. Вие имате во ВМРО и денес луѓе кои што беа тогаш во собрание на 27 април. Села кој го тепаш? Ја не ги знам луѓето, ниту сега не ги знам, ниту имал некогаш некаков проблем со тие луѓе. Тие беа од СДС или од ВМРО? Тие беа луѓе кои што ги диригираше Сашо Мијалков. А Мијалков од која партија беше тогаш? Тогаш беше од ВМРО, сега е од СДСМ. А сега? Ја колку што знам дека има добри, ја колку што знам, може би грешам. И Муковски знам дека има добри бизниси со СДСМ. Колку што знам, Никола Тодоров повеќе го брани СДСМ отколку било кој друг. Знаете, Никола Тодоров е човекот кој што го уништи образованието и здравството повеќе од секој друг човек последните 20 години.